Денеска православната црква ги празнува светиот пророк Софоний и светиот Јован Молчалив. Светиот пророк Софоний, родум од гората Саварат од племето на Симеон, живеел и пророкувал во 7-миот век пред Христа, за време на благочестивиот јудејски цар Јосија, современик на пророкот Еремија, имајќи големо смирение и чист ум, во Бога воздигнат, тој се удостоил со предвидување на иднината. Го прорекол денот на гневот Божи, казната на Газа, Аскалон, Азот, Акарон, Нинавија, Ерусалим, Египет. Тој го видел Ерусалим како невернички, осквернат и насилнички град, во кој што кнезовите негови се како лавови што рикаат, судиите негови вечерни волци, пророците лекомислени, неверни, свештениците ја осквернувале светињата и го газеле законот. Предвидувајќи го времето кога ќе дојде Месијата, тој воодушевено извикнува: «Радувај се, керко Сионова, ликувај Израиле. Весели се и радувај се од се срце, керко Ерусалимска. Овој тај нови дет се упокоил во местото на своето раѓање, за да го чека општото воскресение и наградата од Бога». Светиот Јован Молчалив, родум од Никопол Ерменски, од татко Евкрати и мајка Ефимија. Во 18-тата година постанал монах и се подвизувал тврдо и решително, чистејќи го своето срце со многу солзи, со пост и со молитва. По 10 години бил поставен за епископ Колониски. Со својот пример, кон богоугоден живот го привлекол својот брат Паргами и стрикото Теодор, познати луѓе на дворовите на царот Зинон и Јустинијан. Кога ја видел лошотијата и метежот во овој свет што тој не можел да ги излекува, го напуштил епископскиот престол и преоблечен во прост монах, дошол во манастирот Свети Сава кај Јерусалим, каде што многу години останал непознат, вршејќи ја совесно и одлично секоја служба на која игуменот го одредувал. Заради тоа светиот Сава го предложил на патриархот Илија да го ракоположи за презвитер. Кога патриархот сакал да го ракоположи Јована, Јован му се исповедал дека тој е веќе во епископски чин. Тогаш светиот Јован се затворил во келијата и во молчење и во молитва поминал години и години. Потоа во пустината поминал 9 години, хранејки се само со диво зелје, па повторно се вратил во манастирот. Ги одвраќал верниците од оригеновата ерес и многу придонел таа ерес да се осуди и да се победи. Јасно прозирал во духовниот свет и ги исцелувал луѓето од болестите. Победувајки се себе, тој лесно ги победувал демоните. Голем во смирението и божествената мудрост, овој Христов слуга мирно се упокоил во 558 година, во 104 година од својот живот.